Смоларерово е подготвено за традиционалниот марш до местото каде што пред 108 години загина револуционерот Даме Груев. Околу 300 жители од Смилево, родното место на Груев, и стотина малешевци на 20 овој месец ќе маршираат до Петлец, Русиново. Оваа година очекуваме и други гости кои ќе дојдат од внатрешноста на државата и ќе организираме еден пригоден марш за овој јубилеј. Последниот ден од животот Груев престојувал во куќа во Русиново. Токму во таа куќа тие се договорувале за настаните што следуваат, за големиот собир во Софија што требало да биде на 28 декември, меѓутоа овде ја прават фаталната грешка. Значи, на чело со Иван Белчев не ја обезбедуваат добро куќата и собата кај што се наоѓаат, сигурно биваат и наклеветени. Споменот за Груев го чуваат жителите на Русиново и Малешевци. Стари фотографии и предмети се сместени во Беровскиот музеј, каде се чуваат и спомените од предилинденскиот период и знамето на Разловечкото востание. Знаме кое е извезено од беровката Марија Готовска, која токму за таа цел била во Софија, каде што Исцртаниот лав на знамето има своја специфика. Темно-црвен лав, разјарен, кој се наоѓа на жолта основа и на него пишува „Македонија“ и „Станете да ви ослобода“, значи на старомакедонски, значи тоа е еден борбен повик, „Станете да се ослободиме“, и на опашката на знамето, на лавот е напишано 20 мај 1876 година, кога е кренато востанието. Денеска во Македонија има две копии од знамето на Разловечкото востание. Едната се чува во Берово, а другата во музеот во Скопје, додека оригиналот е во Софија.